Двајца лекари и три медицински сестри заминуваат од инфективната клиника, клучната алка во борбата со коронавирусот. Спасот веројатно ќе го бараат во приватните клиники. Шефицата на одделот за инфективни болести во ГОП 8 Септември, Патриција Каламарас, веќе најавила отказ и исто така заминува во приватното здравство. Проблемот со одлив на медицински кадар среде пандемија не запира. Министерот за здравство Венко Филипче вели не успеал да ја убеди да остане, оти била решителна во нејзината одлука. Не е премногу загрижен, вели познат им бил процесот на ротација од државна во приватна болница и обратно. Според него, заморот од борбата со невидливиот непријател бил единствената причина поради која си заминува медицинскиот персонал. Сестрите што минатиот викенд најавија заминување, потврдиле дека одат во приватни клиники. Доколку мислите на специјалисти од областа на инфективната медицина, двајца лекари за сега и три медицински сестри, согласно моите сознанија, со тие со кои што јас лично сум разговарал. Градската општа болница 8 Септември во моментов има двајца инфектолози. Здравствените власти сѐ уште се во фазата на размислување и разговарање за начинот на кој ќе се зајакне тоа одделение. Капацитетите во болниците се пополнуваат и доколку не се почитуваат мерките, следниот чекор ќе биде целосен карантин. Според Филипче, секој од граѓаните требало да биде сам свој инспектор и полицаец. Ние сега ги зголемивме ингеренциите и на инспекторатите. Ние веруваме дека и со подобра контрола оваа мерка подобро ќе функционира. Мора да потенцирам и да сме свесни дека е огромна одговорност и на граѓаните. Сега е секој сам свој и инспектор и полицаец и мора да се придржува до оваа мерка. Во меѓувреме, состојбата со пандемијата во земјава е алармантна. Бројките на заразени со коронавирус вртоглаво растат. Три дена по ред уриваме црни рекорди со над 300 заразени. Вчера регистрирани беа дури 386 пациенти со COVID-19.